Единствениот обвинет кој не призна вина во истрагата империја се гонеше за злоупотреба на службена положба и перење пари е делумно ослободен од јавното обвинителство. Обвинителството минатата недела донело одлука се повлече од двете дела против Цветан Панделевски во случајот империја. Ојо, Совиќин ги потврди сите аргументи кои Панделевски ги објаснуваше пред јавност и судот, односно дека не постои никаква злоупотреба на службена должност, дека не постои дело перење пари, исто така дека не постојат оштетени акционери и дека воопшто нема направена штета на државата по ниту еден основ, вели одбраната на Панделевски во допис до медиумите. Со ниту еден доказ обвинителката Лиле Стефанова во целиот период од 7 години од кога е започнат случајот не објасни и не кажа за кое дело беше гонет Цветан Панделевски. Наместо објаснување од страна на Стефанова, за целиот изминат период се случуваа закани и уцени дека ќе ги прошири делата и кон неговото најблиско семејство. Семејството Панделевски беше под притисок од страна на структури на моќ, целосно неповрзани со правните аспекти на предметот империја, но притисоци кои направија непоправлива штета на компаниите на Цветан Панделевски. Јавното обвинителство се согласи по наводите на одбраната на Панделевски со образложение дека одново и во овој случај причини се законските измени во кривичниот законник, со кој многу предмети завршија со повлекување или преквалификација. Во конкретниот случај, јавниот обвинител, имајќи ги предвид измените на кривичниот законник, како и насоките и упатствата на апелацискиот суд Скопје, при решавање во втор степен, за двајца обвинети во предметот империја го повлече обвинението во делот на злоупотребата на службената положба и овластување по член 353 став 5 од кривичниот законник, бидејќи искористување на службена положба и овластување за кое одговараа обвинетите. Со последните измени повеќе не е инкриминирано како законско во изменетиот член за злоупотреба на службена положба. Обвинителството се откажува од кривичното дело перење пари против Панделевски заради како што велат непостоење на предикативното дело од член 353, но судењето против него продолжува за кривично дело измама и за друго дело перење пари во случајот за наводна измама кон Кираца Трајковска. Инаку Цветан Панделевски одделението за борба против организиран криминал и корупција го поврзуваше со фирмите опфатени во предметот Империја, Ексико, Бетонштип и Финзи, кои наводно биле вмешани во офшор шемите за перење пари, а на тој начин државниот буџет станал покус за 6,3 милиони евра. Сашо Мјалков, осумничен во истрагата Империја за перење пари, плати 30 милиони евра и доби 3 години затвор, а веќе е на слобода бидејќи судот му е прифати жалбата за прекин на престојот во затворот во Струга. Истрагата Империја беше отворена во 2018-та, во која бизнисменот Торце Камчев и екс-директорот на УБК Сашо Мјалков беа прво осумничени со уште 11 други лица, меѓу кои газдата на Пелистерка Цветан Панделевски. Орце Камчев доби одногодишна затворска казна за Империја, кој исто така призна вина и се спободи со Русковска. Но заради предходно во притвор, во Струшкиот затвор мина само 4 месеци.